Во присуство на голем број љубители на книгата и граѓани, во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани беше отворен деветиот саем на книгата. Просториите на библиотеката беа преполни од штандови, но и со книги. Денес имам чест и посебно задоволство да го најавам отварањето на деветиот по ред саем на книгата, кој го организиравме како завршница на повеќето активности во рамките на месецот на книгата. Оваа година посетителите ќе можат да купуваат книги од богатата продукција на 12 издавачки куќи, како Матица Македонска, Арс Ламина, Три, Ѓурѓа, Младинска книга со своите прекрасни енциклопедии, Култура и Наша култура, на чиј штанд ќе бидат застапени книгите на Мартина, Просветно дело, Сакам книга, Елба и куќата ЕАЕ. Ќе бидат понудени 930 наслови, а вкупен број на книги за продажба има 3300. Саемот за отворен го означи градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски. Овдека денеска сме сведоци на преку 3000, ако добро разбрав, 3300 разни производи кои што се од графичката дејност, од издавачката дејност и кои што се достапни на граѓаните на општината Кочани. Некои се жалат дека се скапи, меѓутоа, според мене, нема цена која што може, која што е превисока за да се плати некоја книга, заради тоа што богатството е во она што го содржи книгата. Богатството ќе го добиеме тогаш кога ќе ја прочитаме книгата. Со една препорака до издавачите и излагачите овде кои што се на саемот, да има што поголема посета и што поголема продажба на книги, а до нашите сограѓани да дојдат и да ја посетат и да си купат секој по некоја книга. Манифестацијата беше збогатена и со дарување на книги, стручна литература, учебник по психологија за студенти по медицина од професор доктор Гордана Панова. Сакав да ви поклонам 10 мои книги кои се направени заедно со двајца професори од Германија, од Нимберг, Германија, кои се исто така професори на нашиот факултет. Па овие 10 книги би сакала да се најдат во рацете на нашите граѓани. Саемот ќе биде отворен до 20 ноември, секој ден од 10 до 18.